Бизнис со калифорниски црви. Земјоделецот Драги Васев од Делчево годишно заработува и до 3000 евра од шесте лежишта каде ги одгледува црвите. Па тука од едно легло може да има до тон најмалку добро ѓубре квалитетно. Приходот од едно легло може да биде на еден тон околу 30.000. Од шест легла по 5, 3000 евра може да искара годишно. Една добра плата, значи, просечна на една конфекција. Многумина земјоделци пробале да ги одгледуваат калифорниските црви и да произведуваат хумус, но не успеале. Најмалку 6 месеци. Али со добро одгледување. Значи, тоа е едно животно кое е исто како една кокошка, свинче или било што. Мора да има влага, мора да биде покриено, мора да биде заштитено за да биде успешно. Органското производство е во тренд последниве години. Користењето хумус наспроти вештачките ѓубрива треба да донесе здрави производи и здраво население. Побарувачката на ова, според стручњаците, најквалитетно ѓубриво е голема, а освен во хортикултурата, барано е и за производство на сите видови земјоделски производи. Земјоделецот Драги го фатил чекорот со трендот за производство на органско ѓубриво.